За еден месец символот на ново село Лъджите комплетно ќе се уреди. Тендерската постапка за средување на овој дел е готова и наскоро таму ќе има комплетно нов лик. Просторот околу Лъджите треба да се уреди со пристапна патека, со клупи и адекватни содржини во однос на тај простор. Необходноста од санација на овој дел доаѓа откако поплавите од пред неколку месеци беа причина за големи штети на оваа локација. Досега не беше обезбеден одвод на самиот простор, бидејќи просторот котата на Лъджите беше повисока од котата на реката. Јавното предпријатие ИСР направи поголем зафат така да ја прифати одводната вода од Лъджите да ја одведе на пониска кота во реката, вдолж реката Брегалница, така да сега тој простор е исчистен. Освен за Лъджите, Обштината води тендерска постапка уште за неколку други проекти. Две улици, односно дел од улицата Пиринска, која што ќе ја спои улицата Пиринска со Дулето и дел од улицата Рибник, односно од патот за Радовиш до бањата Кежевица. Во деновиве завршуваме со изработка на тротоари до покрај Елкос. Паралелно со градот се води и тендерска постапка за изградба на плоштад во селото Драгоево.